Речиси секое второ дете е со задоцнет или неправилен говор, алармираат логопедите. Телефоните, компјутерите и други уреди се најчестите причини за неправилната стимулација за говорот. Родителите мора да се свеснат, оти проблемот велат воопшто не е занемарувачки. Тука имаме еднонасочна комуникација, значи детето не е стимулирано да зборува, нема потреба да зборува и да комуницира, само гледа во екранот каде што има јаки бои и светла. И така не се труди да комуницира и него развива правилно говорот. Говорот му е сиромашен, реченицата му е неправилна, му е нејасна, кратка, или пак почнува да зборуваат на некој друг јазик кој што не е мајчин јазик. Многу е важно родителите да ги пратат така наречените јазично-говорни фази кај детето. До својата петта година тоа треба правилно да зборува. Доколку има одредени потешкоти и треба веднаш да се реагира, оти што повеќе се чека, потешко се корегира изговорот. До 5 години детето треба да има више оформен правилен говор, треба да ги изговара правилно сите гласови и да има една, да речеме, сложена и правилна реченична структура и да се изразува правилно и правилно да ги употребува во неја категории граматички, да ги метнува правилно во реченицата. Значи, до 5 години говорот треба да биде комплетен и правилен, за да може да биде спремно за на училиште. Наместо пред екраните, логопедите советуваат со децата повеќе да се игра, да се стимулира говорот преку игри, детето повеќе да се дружи со деца надвор, да посетува градинка. Ако сето ова и натаму се заменува со прекувремено седење пред екраните, логопедите стравуваат дека доаѓаат генерации на деца со неправилен говор и мани.